При крај се подготовките околу долго најавуваниот Аква Самар Фестивал, што ќе се одржи од 26 до 28 јули во дискотеката Аква и на базенот во Кочани. На младите веќе им е познато дека ќе учествуваат познатите Раста, Гери Никол, Два Бона, Брас Брадърс, ДНК, а преку ден на базенот се планирани Пена и Колор Парти. Организаторите велат дека заинтересираноста е огромна, веќе се бара карта повеќе, се резервираат места, а голем број гости ќе има и од другите градови од Републикава. На истиот фестивал преку ден, сабота и недела имаме Пена парти, Колор парти за помладите. Заинтересираноста е многу поголема. Ве очекуваме да ни дојдете на фестивал. Заинтересираноста од другите градови е многу поголема од Кочани, да напоменам. Имаме гости веќе најавени од Скопје, најинтересно што има гости од Охрид и од Струга. Имате овде резервирано смештај и тоа е тоа. Инаку на базенот секојдневно им е забавно на луѓето, посебно на децата кои бараат разладување од летните горештини. Картата за користење на базенот од годинава е променета и изнесува 100 денари, со вклучен ваучер од 50 денари за било каков пијалок. А оние кои често го користат базенот можат да си купат и сезонска карта за целиот летен период, која што изнесува 800 денари.